Не изгубивме во Македонија избори. Беа украдени изборите. И главата не ви е крената. Кога викаме, кој тоа гласал бе за ВМРО? Кога не ги гледаме околу нас како зборуваат луѓето за ВМРО? Да знаете оти, не гласат луѓето за ВМРО. Се крадат изборите во Македонија и бидете трапеливи. Тоа ќе ме докаже. А вие победивте! Победите на изборите! Еве кај нас 70% да излега на гласата. Пак 260.000 кои се? Кои се? Еве 60.000 да дошли од странство дома на изборите да гласат. 200.000 кои се? Се прашувате кои се? Е тоа е фалсификатот на власт. И нема да дозволиме тоа да го аминуваме. Кога ќе ве сретнат на улица и ви велат добро зав, да беше се фер и коректно, колку е резултатот што ќе го изборевте на изборите? 400.000 на 420, 30 за Груевски и владачката партија. Тоа е вистинскиот резултат. Ево го кажувам многу честно. Не победа, заради тоа што имаме своји слабости.